Пожарот во Кочани откри низа пропусти, не само во таа дискотека, туку и во многу дискотеки насекаде во Македонија. Подоцнежната инспекција откри низа пропусти и во пет најголеми општини во Скопје. Еден од главните проблеми беше отсуството на црева во хидрантите. Како што можеме да забележиме, сега се повеќе од 20 дена после пожарот во Кочани. Во оваа зграда сѐ уште не се инсталирани цревата противпожарни. Одговорот е дека се чуваат во сигурна просторија, бидејќи постои склоност кај дел од граѓаните за нивно крадење. До сега никој нема направено, не верувам дека има направено проверка, некоја надлежна институција или некој кој што го води и управува, значи, овој објект. Мислам дека по закон треба да општината или некој, значи, надлежен орган да прави периодична контрола на сите овие работи, противпожарни системи, бидејќи се многу битно за сигурноста на живеење на сите станари, не само овдека. Во однос на тоа што се случи во Кочани, за жал, за тоа како се добиваат, значи, одобренија, технички приеми, човек малце страх да го фати од тоа каков објект и живее и во каков објект, значи, посетува некаде.